кога светлината на новиот ден ќе го допре платното, засекогаш одбележувајќи го со трагите на времето, кога формите полека ќе избледат од сонцето и ќе останеме повторно сами во просторот и времето. Земи го алатот и почни да го создаваш делото. Со секој потек на четката се креира нов патоказ кој ме води до следниот. Да стигнам поблиску до целта на постоењето, додека го менувам своето од корен. Му нудам нови бои, на палетата располагаат сите нијанси во служба на финалната форма, производот на векот, а тоа е животот. Светот, поставен на дланка, сврти го од која било страна и повторно ќе се видиш себе. Во апсурдот на сѐ што сме, во илузијата на мене и тебе, во љубовта на сѐ што е, за да биде. Така што, еден ден сите ќе го земеме последниот здив, ќе ја направиме нашата последна издишка, но до тогаш сакам да сум целосно присутна тука, со моето тело како бело платно и идентитет од прав и масло кое тече по него и целосно го покрива. Свеста си игра со бојата, додека не издодее, па се решава да ја промени нијансата. Да ги зближи тоновите до тие на љубовта, но и таа постојано се менува, нови тонови во себе вклучува, продолжува да се шири и не престанува, сѐ додека целиот универзум не го апсорбира во нејзината аура. А јас, само како една точка на поентилистичка слика меѓу бои кои се прелеваат во шарената река која тече во бесконечноста.